Почитувани граѓани на општина Неготино, ова позади мене што гледате, тоа е кружниот тек на излезот од Неготино. За што станува збор? Станува збор за еден криминален објект, каде што тука се копаше еден канал. Еве за што станува збор. Ова е каналот каде се ископа од кружниот тек до КИМ. Тука, во неработен ден, има цевка која се закопа и тоа треба да каже Марија Нацева и Методи Данилов, бидејќи Методи Данилов, детето кое работи во Собранието на општина Неготино, тој е сега главен на овие проекти. Тука е таа цевка, без одобрение за градба, без платени комунали за прекоп. Ево го каналот кај се наоѓа, еве каде се работи на кружниот тек. Таа е поврзана тука долу. Значи, станува збор за без одобрение за прекоп. Другата работа е дали се работи по договорот за изградба на кружен тек и дали се исполнува динамиката за работа. Уште еднаш да повториме, сите проекти се наоѓаат кај лицето Методи Данилов и Марија Нацева. Сега има градежна офанзива, како што напоменав, некој кој копаше тука во неработен ден и да кажат зошто не се платија комунали за прекоп. Кој закопа оваа цевка и каде е поврзан? Значи, ево го, не излез од кружниот тек, денеска има добра работна атмосфера, поодамна, и дали ќе одговара некој за овој прекоп? Или дали има некој лап Џони мрсно? Мора да знаеме зошто ниедна работа не е изработена по закон, зошто се работи со беззаконие. Тоа е кружниот тек на излез од Кавадарци. Повторувам по стоти пат за да разберат граѓаните. Ево каде према КИМ цевката и во општина Неготино има одделение за комунални дејности. Работата на одделението за комунални дејности во општина Неготино е кога се носе проект, нели, комунален проект, инфраструктура, одделението за комунални дејности кои се потпишува таму Ристе Весков, главен шеф Методи Данилов, треба тие луѓе да каже дали таа пресметка поминува повеќе пати од пазарната вредност. Тоа е работа на одделението за комунални дејности. Од тука треба да каже несудениот арамија Методија Данилов, кој е патен повеќе пати со криминал, како со парите од џепот, како со поткупки што било истискани, институциите не треба да молчат. А во овој момент, па ново назначениот началник на полицијата, Душко Коцевски, треба да се позанимава со овој предмет. Уште еднаш да напоменем, значи, Одделение за комунални дејности, кој го потпишал овој проект, дали е повеќе од реалната вредност, пазарната вредност, треба да одговори Методи Данилов и Ристе Весков, на чело со Марија Нацева. Граѓани на општина Неготино, јас, Љубе Темелков, во Совет на општина Неготино, ќе ги добивате сите информации во врска со криминалот во општина Неготино и трошењето на буџетски пари на граѓаните во општина Неготино. Вие го дадовте вашиот глас за да добивате информации за општина Неготино. Уште еднаш, граѓани на општина Неготино мора да биде чиста, здрава и развиена средина. Неготинци живи и здрави, Македонија вечна, Неготинци вечни.